Во понеделник почнува првиот уписен рок на Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Студентите кои запишуваат прва година до дипломски студии ќе можат да ги поднесат своите пријави во текот на работните 5 дена, односно првиот уписен рок трае до петок 19 август. На пресконференција за медиумите ректорот на Универзитетот Боев рече дека капацитетите се спремни за прием на новите студенти. Вкупниот број на слободни места од 5238 е доволен за да ги артикулира сите потреби на студентите од овој дел на Република Македонија и пошироко. Бројот на студенти од странство изнесува 10% од вкупниот број слободни места. Но праксата од минатите години покажала дека запишани студенти од други земји имало околу 150, па и годинава не се очекува оваа бројка да биде надмината. Нови студиски програми, освен вајарството на Ликовната академија, нема. Нема ниту измени во дисперзираните студии и истите ќе продолжат да функционираат во добра кондиција. Во оваа година нема нови студиски програми, издев програмата за вајарство, која е нова програма на Ликовната академија, и таа е единствено нова програма, додека другите програми се сите последни програми што до сека постоја на универзитетот, и мислам дека се се уште во доволна кондиција тие програми за да може да издржат уште неколку години. Од оваа учебна година направени се измени во пребувањето за упис на студенти од Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Воведена е електронска платформа каква што користат голем број универзитети во светот, меѓу кои неколку години наназад и УКИМ. Годинава електронското пребување е експериментално. Тоа е една модерна платформа која се примерува многу универзитети, европски и светски универзитети. Таа е прилагодена за потребите на нашите студенти, кај студентите можат од било кој дел на Македонија, од било кое место да направат апликациите и обшто да не се појават у првиот налет, да кажеме, на универзитетот, него потоа при запишувањето да дојдат на универзитетот и да ги решат своите проблеми. Од вкупниот број студенти кои ќе бидат запишани во академската 2016-2017, 3335 се редовни студенти во државна квота, 1008 редовни со кофинансирање и 895 вонредни студенти. На правните студии во Кочани предвидени се 100 слободни места, од кои 80 за редовни и 20 за вонредни студенти. На насоката сметководство, финансии и ревизија слободни места има 80, и тоа 60 за редовни и 20 за вонредни студенти.